Ние сме вистината ке употреби сила во одбрана на нашата света нација од различните. Ние сме вистината ке употреби сила за да ги одбрани светите семејни вредности и ке употреби сила за да ја зголеми плодноста на нацијата. Смртта е нашиот пријател кога зборуваме за нашата опозиција. На бесилка со опозицијата, обесете ги различните, ние ке надвладееме. Јас нема да зборувам за поетот и за делото, затоа што не го познавам. Верувам дека многумина од вас ја познаваа крвта и месото, ликот и допирот, шипотот и погледот и онаа тенка линија меѓу животот и смртта. Она што остана за мене е само фрагмент од неговото битие, тој крик за слободата, преточен, исклезан во стихови. Игор Исаковски, Уморен. Немам сила да се огледам во очите на луѓето кои чекаат на пешачки, луѓето на автобуските станици, застанатите пред натпорни рамби на животот. Немам, признавам. Немам волја да слушам разулагани говорници кои со своите зборови за слободата ми ги напаѓаат не само уши пред апанчиња, туку и чувството за достоинство и самопочит. Не е за секоја сцена, не е за секоја простор за нас топ татијело. Не е боле да бидам дел од публика пристојна по секоја цена. Нито од онаа жена за крв по секоја цена. Мојата же е метафизичка, но најчесто се мери само во малигани. Јас никого освен себе никогаш нема потполно да напоја. Каде било? Што било? Па дури ми голтка вода сред пустина. Подобро сам да цркнам, жеден и свој. Не ме плашат тенките на мршојадите, не ме плашат нивните подмолни чекори ми с песокта. От ова тело ќе се храна, може би, но не од светлината. Ми се гаде од силеджиската божевна демократија на мноштвото. Рој на дркани оси кои во отсутство на јасна цел ќе почнат да бодат меѓусебно. Наскоро. Важно е да се боде. Важно е да се убие. Па макар и ближниот свој. По силото само ќе се уништи, кога ќе остане без жртви надвор од себе. Силмори под божевните бранители на слободата, тие самопрогласени корифеи на умот, разумот и етичноста, кои велат дека само тие знаат што е исправно. Мисеркадија и близки и драги фрлени во витолот создаден од тапкања параменици и лижање чмарови. Мисеркадија од божен пулчни, божен неоспорливи, совети за секашността, илината и минатото. Мисумори кура затоа што секогаш преку кур ми било за политика и одредување за сини или за црвени, зашто после некое време куќите во Макондо стана лилови од постојаното препорување, Мира Маркес, така ми кажа паметно. Немам сила да не се огледам во очите на луѓето кои се обидуваат да изглумат дека не ме познаваат, додека пред нив стојам исправен со пружена дланка за поздрав. Секогаш им се представувам со име и со презиме. Понекогаш им се смешкам, уморно, непоколебливо. Јас сум Александра Спасевска и ќе прочитам две мои песни. Лет во место. Време во прангер. Време во лет. Црвени очи на фотографии од лето летат во кругот на едно непремостено време. И таму сум јас. Чекам попатен ветер, гнездена во вртелешката на бесстрашност детска. Ме врти времето, само в десно, само таму. Набиени се вртиме, само в десно, само таму. Слепо се навалуваме, само в десно, само таму. Очите ни се црвени од блицот на времето, стоиме небареврамени во вртоглав круг. Време во пранги, време во лед. Пушти ме да се свртам барем уште еднаш. Првомајска. Стутулени се гледаме во очите влажни, во ратата суви стиснати во немотен грч. Во полето блееме, во фабрики ржеме, по улици биеме. А не ли беше човек, а јас твојот брат? Не ли беше мисла, а јас твојот дом? И со секој изминат миг гори, и со секој изминат здив пече, и со секој некажен збор. О, колку боли тишина. Како сте вечерва? Супер! Јас сум даскалка, давам часови по англиски јазик.
Во моментот имам 11 души кои кој ги спремам за IELTS. Тоа е тест кој што го полагаат луѓе кои што треба, кои што сакаат да земат иселеничка виза. Значи во моментот подучувам 11 луѓе кои што аплицираат за иселеничка виза. Оваа песна што ќе ја прочитам ја напишат многу порано од тоа. И жал ми е што се уште важи. Насловот на песната е хемиската формула за вода. Махери сме за филтрирање квалитет. Прецизно го собираме квалитетот во ситото, префинато го процедураме дестилатот. Потоа, безсовесно ги отстрануваме тешките метали на другиот крај од светот. Потоа, безсовесно ги отстрануваме тешките метали на другиот крај од светот. За да можеме безкритично да си се валкаме во собствената урина, ама експертски прочистена. Следнава се вика феминизам. Денот кога ме линчува, јас не бев присутна. Ги оставив на цедило и себе и нив. Ја извисив смртта. Сега никој не сака да ме погледне. Кучка сум, не им дозволив да ја спроведат казната. Сега лутам сама. Сега лутам сама. Се барам себе си ме ги гужвата во мене. Жива сум и по прогласувањето на смртта. Болна тема. Знаете, обштествено гледано смртта е само испишан лист хартија, затурен из подрумите на архивите, даночно регулирана можност за докажување на писменост при вработување. Солзите седул борат, душите ке живеат, ке умираме седур има кој да се сеќава, ке умираме седур има кој да се сеќава. Кога ке заборават, ке престанеме да постоиме. Само гравитацијата. Само гравитацијата ќе го запомни нашето постоење. Ќе ја боли тежината со која ја газахме од земјата. Знаете, најпожелен човек е ГМО човек. Доволно стерилен да не роди и доволно плоден за да кешира неуспешни инвитро обиди. Ова се сепак модерни времиња. Експериментите излегоа надвор од лабораториите. Денес се се случува на улица и реални шоуа и теренски снимања и домашни кавги и автомобили непрописно паркирани и деца без родители и родители со деца и изгубени деца и најдени родители и улични кучиња и домашни миленичиња. Асфалтот ги забетонирува таму за да не можат да ја допрат тежината со газењето на земјата. Асфалтот ги забетонирува таму за да не можат да ја допрат тежината со газењето на земјата. А феминизмот не е од со тежок чекор. Феминизмот е од без чекор. Криво ми ја што читам од мобилен, ама нема време да ги спринтам. Еднаш барем да чуев вистина. Да тропнеш со дупаните на масата, и таа да се затресеше и да подскокнеше како монета без вредност. Духовното уно затрување се смета за напредок. Климањето со глава за согласност. Гледањето во очи за шизофренија. Малото невнимание е можност за злосторство. Стисокот на раката влева страв. Космичка правда ставена на подсмев. Ми тропаат безвредните монети во джебот, додека возам велосипед среда улица. Прават симфонија без композиција. Зашто сите ја читаа по две и јас сакам една да прочитам, а не е моја? Од последниот албум на БМС Пропаганда, кој што се вика Политика, Боже. Се вика и двете. Авторка е Тина, која што песната инспирираше познатата фотографија простор на социјалните мрежи со девојчето што ги крева ратите високо, мислејќи дека и перуваат оружје додека фотографираат. И двете. Кога таа ги крена раците, дали се смееше или плачеше. Кога таа ги крена раците, дали победи
или се прераве. Рече насмеј се и преброј ви забите. Барем еден доказ дека пораставме. Колку слики имаш од себе? Често се гледаш, а ништо не виде. Бегам во шума за да не ме снимаат. Ме следат, ништо немам јас да кријам. Платив светло, а живеам во мрак. Платив вода, а жедна останав. Блеснаа брицови. Ти се насмеа и соблече. Таа заплака мислеше дека е оружје. Не сме сами овде, не. Никој не е среќен. Не. Овој век не порази и двете. Јас се викам Агрон Бива, во вистински живот, а инаку виртуелно сум Агрон Текумсех Бива, благодарение на друга офијанка, една Јанкуловска, ја знаете. И така ми даде чест за да можам да употребам името на Текумсех, Дакота индијанец, поет и воин, кој што во 1813 година има напишано Where today are the picket, Pocanocket, and many other ones, powerful tribes of our people? They have vanished before the ever eyes of the white man as snow before summer sun. Will we let ourselves be destroyed in our turn without struggle? Give up our homes, graves, and everything what is dear and sacred to us? I know you will cry with me. Never. Never. И како второ, Миџени Милош Джердж Никола од Врака, од Скадар. Татко ми пред да замине за Албанија, кај што отслужил 4,5 години политички затвор, му го напишал на својот професор во гимназија, Охридска гимназија. И на албански оди оси скамни грушта форт че мали мун земер ми рам че лајте дие се чвар да што тиеш и добат на агонит пар дидер си ми гами врар. Why have I not a mighty fist to strike at the heart of the silent mountain so that it too might know what it means to be weak? So that it too might know what it means to be weak and writhe like a giant in the agony of death. Здраво, јас сум Емрак и ќе читам поема од мојот другар Джан. Поемата се вика «Животот на куршум». Студен и безчувствителен лежам во цепката. Живеам за да одземам живот. Селекцијата не е моја работа, ни морал, ни чувства не се вградени во мене. Роден сум во студениот абдомен на човечките машини, уредно спакуван и распространен на секоја педа од светот. Складиран во кутии или шаржери, ја стерпеливо чекам да бидам истрелан. Без турбуленции и без посебен план, јас сум без сетилен и конечен, чекајќи го единствениот чекор кон трагедијата. Позначувам небото со крв и Бог. Некои мислат на правда, ред, закон, некои на слобода или робство. Некои мислат на чест и слава. Некои на одмазда или грабеж. Некои не мислат ништо, само го повлекуваат шкрепалото, блудило или глупост. Па тоа мене не ме засега. Се што ми треба е да убијам. Мојот живот е едноставен. Смирено лежам во мракот на цевката, чекајќи го исполнувањето на мојата кауза, да одземам нечи живот и да ја заокружам мизеријата на светот.
Јас сум куршумот на вашето време, јас сум времето на вашите ужас. Благодарам на разбирањето. Краток воглед. Пишував како дете, не пишував 30 години. Песнова што сега ќе ви ја прочитам, беше манифест на еден проект на јустиција, се викаше Доле влада 2011 година 18 ноември. Тогаш пред влада бевме само 10 души. От тогаш протекува многу реки низ Вардар, ама уште не е променета. Се вика разголување на злото. Разголување. Затоа што темелите на правдата се срушени. Правата на човекот тешко загрозени заради стремежот кон ограничување на она што природно ни припаѓа. Прогонот на правдата од незиниот дом и палата за да не може да се пронајде. Фрлена на самото дно, пеколот може само да врска во себе наглас, а никој да не чуе. Соочена со неправдата, со секојдневен лелек на невини, онеправдани луѓе, во црнило, во неверување на кои дамата со заврзани очи не може да им помогне. Обесчестена од неправда и неправедници, правдата плаче секој ден, превезот од липање е влажен, а мечот извалкан од крв на невини служи само за театарска представа и создавање на лажни представи. Слугите на злото со молчење добиваат спорови. Секојдневно божевните на правдата поклоници одлуки носат спротивни на закони. Додека кон неправдата аршин влечат и през злото клечат. Видлива и очигледна на секој лаик е оваа трагедија и нелогика, советот на мудреци и на оние кои обвинуваат во немилост редовно повреда не утврдува. Како богови над боговите слух за неволи и жалби немаат. Уценете од собствените чекори во неправда бегаат. Противник нема место за жалење. Неправда, неморал и нечесност владе е онаму каде што честниот верува, се надева и се колне, каде светилиште би требало законот на моралот и правдата да биде. Расчистување е потребно со селиштата на минатото, оставка на силите на злото, за да се постои, обстои. Добрината да се врати почеток од почеток, со домата и гомората да се урне и на незино место да се изгради дом за сите. Благодарам. Мене скоро да ми пројде редот, ама инспириран бев да сепак да прочитам една книгичка, една песна од една книгичка што ја објавив за време на кампот на слободата и таму ја промовирав. Инаку оваа песна што ќе ја прочитам ја напишав ноќта откако добив CD со прислушуваните разговори кои уредно ги забележи една клика. Го вдишувам остриот воздух во мудрите. Прашината и отровите се лепат на мојата кожа, се пропелкаат во мојата уста и ги гребат дробовите. Ја палам првата цигара со првата крутка светлина. Светлината што се пробива меѓу зградите. Ја палам втората со звукот на првиот камион што се тркала по улицата. Ја запалам уште многу цигари денеска сред бесмислениот джагор од гласови и настани. Ќе поминам покрај парковите каде младите учат да се љубат, а старите забораваат да умрат. Ќе ги погледнам тажните остатоци од дрвјата што ги исече еден малоумен систем. Ќе ги слушам вестите. Ќе ги слушам малите гебелси и лижачите на чизми. Ќе мишкам со главата во неверица. Колку можат да бидат ефтини, глупави и мизерни. Ќе ги гледам грдите лица на тираните и ќе се чудам одново и по кој знае кој пат. Колку некој може да биде ненаситен, подол и зол. И ќе се сетам на сите жртви на овој нечовечен чган. Тивко, како шепот на духови. Студените очи на режимот ќе го следат секој мој чекор. Ќе го бележат секој мој збор. Дојдете, кучиња. Дојдете, ве чекам. Исправен и горд. Ве чекам.
нема да ви читам од моето малско хаику, доста популарно во овој Македонија, бога ми пошироко, едно на англиски, се вика Brand New World. It's a brand new world out there. Words are getting cheaper every day. Vegetating distant from each other behind virtual barricades. Love is sold for $9.95. A tap on the shoulder so you should be fine. There's lots of makeup, but no real face. Many tongues hang out, but there's no more taste. Flash the flesh. No need for grace. The race is for money and it's a rapid race. Stay up to date or you lose the pace. You're expendable and easy to replace. They make you live in the world of fears as they drain out your last tears. Then they seed their seed. Then they feast upon your greed, selling you everything that you don't need. So take the pills they're giving you, read the news they're feeding you. Let's make our world a better place, spiced up with toxic and nuclear waste. Who gives a damn anyway? Words are getting shorter every day. LOL, ROLFL, ASL, PLS. Please send me an email or SMS. Let's chat, make love or whatever. Behind virtual barricades. Nice. Nice. Не съм е лупа, тук е бригад назад на пулка.